Изминува последниот ден од кампањата за предвремените парламентарни и претседателски избори. Се потрудивме изминатите дваесетина дена да направиме што повеќе средби со вас, да чукнеме на вашите врати, со цел да ви ја доближиме нашата програма и да ја побараме вашата поддршка. Сето тоа го правевме искрено и со чесни намери. Видовме многу сиромаштија, загриженост и горчина кај луѓето. Очајот и безнадежноста се присутни во секој дом. Ни кажавте дека сте под постојани притисоци и закани, и тоа не од било кого, туку од институциите кои треба да се грижат за вас. Ја разбираме вашата мака и вашиот страв, но истовремено сакаме да ви порачаме дека човек кој нема ништо, нема што повеќе да изгуби. Не смееме да бидеме малодушни и уплашени сега кога треба да одлучиме за нашата судбина. Не смееме да го изгубиме човечкото достоинство. Ниедни пари од ДПМНЕ не се вредни колку нашата човечност. Зарем е срамно да бараме подобар живот? Дали подобриот живот е привилегија само за поддржувачите на ВМРО-ДПМНЕ? Власта се претвори во господар на човечките животи. Луѓето шепотат, не смеат гласно да зборуват, се испокараа меѓу себе и роднините и пријателите. Ова не води никаде, а најмалку кон подобар живот. Ние од СДСМ нудиме мерки кои ќе го подобрат животот на сите нас, независно на политичката, верската и религиозната припадност. Затоа ве повикувам сите масовно да излеземе во недела и да гласаме за промени, за нов почеток. Ние, младите, треба да бидеме ударната тупаница на овие промени, како што е секаде во демократскиот свет, да и го вратиме сонцето на Македонија, да им ја вратиме насмевката на луѓето. Зад параванот сте сами, сами сте креатори на вашата иднина. Таму нема никој, не може да влијае на вашата одлука. Затоа заокружете го бројот 1 на листата за пратеници и бројот 3 на листата за претседател Стево Пендаровски.